Значи, како што гледаме денес, на лице место, господинот Панчевски и другите инвеститори почнаа сами да острануваат споредата градба на објект. Значи, тоа ви го потврди, верувам, и нивниот адвокат. Значи, во моментот се случува остранување од нивна страна, што е доброволно извршување на нашето донесено решение. До кога беше рокот за самите да го сторат? Значи, нема да навлегуваме во детали. Рокот помина за ден-два, но не е тоа битно, пошто едниот инвеститор кој е на одобрението, се уште мислам дека немаме вратено рецепис, дека го има предвидено решението, така да рокот кој е даден се уште ваш. Така ви известија вас како општина дека ова не. Не, значи ние сме запознаени од лице место, инспекториката беше, кај што сами кажа дека почеле веќе да устрануваат споредата градба на објект. Значи, ние ќе пристапевме кон одстранување на споредиот дел на објектот, доколку они не започнеа сами да го направат. Стапката е во второстепена комисија. Значи, тие рекоа само иницијативно ќе урнат, стапката уште не е завршена. Може да се случи општина центар да биде таа која што ќе треба да плати оштета на инвеститорот. Значи, видете, никој инвеститор, ако е убеден во тоа што го наведува во жалбата, нема да го прави ова што во моментот го прави, ако жалбата им издржа. Они знаат дека градбата што е нелегална. Затоа они сами го отстрануваат објектот, ние воопшто не се сомневаме во исправноста на донесеното решение и затоа можеме спокојно да спиеме. За малку бекграунд, колку ката се легални, колку се нелегални? Значи, два се легални, два се нелегални. Верувајте дека доколку они веруваа во кривичната пријава и во злоупотребата на службената положба на инспектор и веруваа дека во исходот, дека ќе биде поинаков на второстепената комисија, немаше да го направат тоа. Не можам да преудицирам, ќе почекаме тоа да видиме, но верувајте дека никој инвеститор нема да го направи ова, ако е во право. А дали има рок за колку второстепена треба да се произнесе или нема? Мислам дека законскиот рок е 45 дена, можете да се обратите до председателот на второстепената комисија да ви објасни точно кога можеме да очекуваме исходот од таа постапка.